Градоначалникот Коце Трајановски не ги е сапит витерџиите. Неа прифаќа поканата утре точно напладне самиот да се увери во автентичноста на оградата составена од живи луѓе. Твитер и Фейсбук заедницата ги повикаа владата и градските власти да дојдат на железниот мост близу Holiday Inn и да се уверат дека наместо ограда вредна милион евра, можат да постават невработени луѓе кои држејќи се за рака би ја формирале најоригиналната ограда во светот. Ограда која ако е потребно и ќе пее и игра. Градоначалникот сепак не заинтересиран за нивната понуда. Дали ќе ги удостоите твитерџиите со посета утре на мостот близу Holiday Inn? Тие вчера ве повика да појдете и да видите како изгледа една оригинална ограда составена од живи луѓе. Не би можел да ви одговорам. Не сте проследиле нивната покана или? Да, нема покана. Мислам, не си ве добила таа покана. Директорот пак на Золошката градина, на чиј настан се дрзнавме да прашаме дали градскиот татко ќе појде на утрешниот настан, откако ни одржа лекција за добро воспитување, иронизирајќи ги барањата на Ајден, ја искористи приликата и самиот да му се додворува на градоначалникот. Ајде да ме додржите. Идејата која прострои по интернет просторот најде на големо воодушевување. Твитер заедницата со идеја да нагласат дека сумата која се дава е преголема, постоечката ограда ќе ја облепат со лажни банкноти од по 100 евра. Дури и така велат нема да се потрошат 1.400.000 евра. Твитерџиите потенцираат дека утрешниот собир нема политичка заднина, туку е само знак на револт поради нерационалното трошење на пари.